Поштовани гледачи, добро дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Агроинфо на ТВ канал ВИС. Во оваа наша емисија малку повеќе ќе слушнеме за барањата на преработувачката месна индустрија за ослободување од царина. Имено на последната пресконференција преработувачите побараа ослободување од царина. Велат дека се ставени во дискриминаторска и нееднаква позиција затоа што, како што велат, готовиот производ влегува со 0% царина, а додека суровините кои што тие ги користат се со царина и до 30%. Сметаат дека оваа преработувачка месна индустрија во Македонија е пред колапс доколку не се продолжи и понатаму ослободувањето од царински давачки. И покрај сите укажувања и апели, до сега не добивме одговор од надлежните во врска со продолжување на мерката за ослободување на замрзнато свинско месо наменето за преработка. Сите членки на групацијата на месопреработувачи и месни индустрии при Стопанската комора на последниот состанок одлучија да побараат итна средба со вице-премиерот за економски прашања за да ги достават и повторно ги образложат барањата за продолжување на мерката за ослободување на царината на замрзнато свинско месо наменето за преработка. Во спротивно, на краток рок, 2 до 3 недели, во зависност од тековните залихи на компаниите, прво следи нов ценовен шок, минимум 20 до 30% зголемување на цените на месните преработки од свинско месо пред се, второ, намалување на бројот на вработените, исто така за 20 до 30% во зависност од компаниите. Зголемување на долг рок ќе следи зголемување на увозот и престанок со работа на некои од месопреработувачките капацитети. Напоменувавме и предходно и сега сакам да потенцирам. Не бараме помош, не бараме субвенции, бараме изедначување на условите за стопанисување. Оваа мерка за ослободување на царината ни обезбедува исти услови за стопанисување како со сличните производители од соседството и од Европа. Во изминатиот период 4 години додека трае продолжувањето и функционирањето на оваа мерка, односно со на некој начин изедначени услови на стопанисување, месната индустрија прво не го наруши домашното производство, не го намали, не го наруши развојот на домашното фармерско производство, напротив, свињарството во последните 4 години бележи постојан раст од година во година. Второ, го намали увозот на готови производи и започна со извоз. Првите реализации на извоз започна откако почна да се применува оваа мерка. Трето, го зголеми обемот на работење, го зголеми обемот на вработените, бројот на вработените и ги зголеми износите на личен доход по вработен. Четврто, не направи некои позначени фискални импликации кон државата. Во услови на глобализација и слободна трговија, царината како давачка се поретко се користи за фискални приливи во државата, туку се користи за заштита пред се на домашното производство, зашто во нашиот случај, иако има домашно производство на свинско месо, тоа ни приближно не ги задоволува потребите ниту по количина, а уште помалку по квалитет за преработка. На крај годишно, преку редовна уплата на придонесите од вработување од сите компании од гранката, придонесуваме директно со повеќе од 4,5 милиони евра во буџетот на држава. Ова индустрија со важечките царински давачки е ставена во нерамноправна положба со странските производители, пред се они од соседството,
готовите производи од надвор влегуваат во земјата со 0% царина, а ние, домашните преработувачи, при увоз на суровината, плаќаме царина во висина од 20 до 35%. Изедначувајќи ги условите на стопанисување, државата директно влие дали оваа гранка ќе продолжи да обстојува, во кој обем и на кој начин ќе продолжи да функционира, можеби дел од капацитетите ќе бидат преселени и надвор од државата, дали и за колку проценти ќе се намалат вработувањата во дејноста и во гранка, за колку ќе се зголеми увозот и девизниот одлив по тој основ. Колкави ќе бидат последиците од индиректните вработувања во примарното фармерско и земјоделско производство, во смисла на откуп на жива стока и добиток, производство на житарици и сточна храна, е многу тешко да се предвиди. Така што подготвени сме уште еднаш на итна средба со надлежните, пред се со економските ресори во државата, со вице-премиерот, да ги презентираме сите наши аргументи и последиците кои сметаме дека ќе произлезат од имањето или немањето на мерка за ослободување на царината. Како што знаете, оваа мерка заврши на 5 јуни и во моментов ние неаме нова мерка, така што многу брзо ќе се случи она што го кажав пред. Стопанската комора подготви еден документ, малку една пообемна анализа на оваа проблематика, која ќе биде доставена до ресорните министерства. Финансии, пред се, економија, царина, но и до владата на Република Северна Македонија, односно господинот Бетич, задолжен за економски прашања, и се надеваме на една итна средба каде што уште еднаш ќе ги образложиме барањата, односно компаниите од оваа индустрија ќе ги образложат своите барања. Врз производството на свинското месо и неговите преработки силно влијание во моментов имаат последиците од африканската чума, пандемијата предизвикана од COVID-19, што доведе до раст на цените на светските берзи на свинското месо, логистички ограничувања, како и до затварање на кланиците, рестораните и услугите за храна, што предизвика негативно влијание на сите алки на синџирот на снабдување. Војниот конфликт меѓу Русија и Украина, кои се нето извознички на земјоделски производи, играат клучна улога во синџирот на снабдување, резултира со глобален јас на понудата и раст на меѓународните цени на храна и добиточната храна над веќе покачените нивоа, што секако ќе се одрази врз цените на месото и преработките од месо, како и на количините кои што се произведуваат. Домашните компании, покрај со зголемени цени на суровините и репроматеријалите на светските берзи, се соочуваат и со неизвестноста и постојани промени на пазарот. Раст на цените на енергенсите, на енергијата за 100% па и повеќе, раст на трошоците за транспорт, складирање, логистички ограничувања и така натаму. Од друга страна, на домашниот пазар вегува готов производ, пред се земите на цефта со 0% царина, а замрзнатото свинско месо како суровина, која ке нас не се произведува, и натаму подлежи на царински давачки. Поскапувањето на суровините ќе доведе и до поскапување на цената на чинење на нашите производи. Покрај тоа што домашните компании се обидуваат да бидат конкурентни на домашниот пазар, дури и по цена на намалена маржа, само за да се одржи цената на производот, што индиректно води и до притисок врз цените на конкурентните производи, сепак кога ќе се помине прагот на исплатливост, неминовно е да се зголемат цените на производите. Во 2021 година производството на свинско месо во Република Северна Македонија изнесува 15.578 тони, но истите и понатаму не ги задоволуваат потребите на домашните производители на преработки од свинско месо. Односно, во 2021 година увезени се 18.137 тони свинско месо и преработки, а извезени се 4.491 тони. Додека во делот на само на преработките на свинско месо реализиран е увоз 5.800 тони, а извоз од 4.500 тони. Односно некаде околу 1.300 тони на преработки, увозот е поголем од извозот, што значи дека постои дефицит и ке количините на преработки од свинско месо. Или пак во вредност, во 2021 година реализиран е увоз на 17,2 милиони евра, а извоз од државата е 13,2 милиона евра, односно реализирано е негативно трговско салдо, дефицит во износ од близу 4 милиони.
Со други зборови, увозот е покриен со извоз со само 77%. Воглавно, значи суровините доаѓаат од земјите од Западна Европа, додека готовите производи пред се од земјите од СЕФТА, односно од регионот. Конкретно за македонската преработувачка индустрија и за конзервирање на месо, значено е да се истакне дека нашите компании имаат ограничен пристап и до странските пазари. Според регулативата на Европска унија, а со цел да се заштити заедничкиот европски пазар, постои ограничување на трговија со живи свињи, како и со свежо и замрзнато свинско месо од трети земји во членките на Европската унија. Не само што не можеме да извезуваме, него не можеме дури ни да трансферираме преку земјите на Унијата. Дополнително покрај ограничениот пристап до советни количини на суровини и репроматеријали за производство на преработки од свинско месо и количини, што се должи на фактот дека во кланиците не конфекционираат месо и истото нема ист квалитет потребен за изработка на конкретен производ, што ги прави домашните преработувачи увозно зависни, како и покрај тоа што домашните производители на преработки се соочуваат со ограничување на пласма на своите производи на странските пазари, тие се соочуваат и со нелојална конкуренција од домашни нерегистрирани производители, како и од компании од странски држави, односно се соочуваат со силна конкуренција од увоз. Следи дека претходно наведените причини ги прават домашните производители неконкурентни и на домашниот пазар. Односно, компаниите посочуваат дека клучни конкурентни производи во нашата држава доаѓаат пред се од Србија, Црна Гора, Босна и Хрватска, кои се со можност за производство по далеку пониски цени, 20 до 25%, а од домашните поради одредени конкурентски предноси кои ги имаат се поврзани со домашното производство, како и пониската царинска заштита на свинското месо и замрзнатото свинско месо, доколку тоа се употреби како суровина за преработка во нивните држави. Исто така, поради договора за слободна трговија во рамките на ЦЕФТА, увозот на финландни производи од овие земји се врши без царина, односно со стапка од 0%. Агенцијата за супервизија на осигурувањето излезе со првите бројки за првиот квартал од 2022 година, кои покажуваат дека 600 земјоделци и 50 на фирми ги осигурале своите земјоделски посеви во овој прв квартал од 2022 година. Истовремено, министерот за земјоделство најави дека на расправа ќе биде и законот за задолжително земјоделско осигурување. Вкупно 600 земјоделци и фармери во првиот квартал годинава вложиле во осигурување на своето земјоделско производство. За осигурување на посевите и плодовите во овој период склучени се 444 договори за осигурување во кои земјоделците вложиле над 1,3 милиони евра. Фармерите во осигурување на своите животни вложиле над 380.000 евра и склучиле 156 договори со осигурителни компании. Осигурителните компании во првите 3 месеци исплатиле близу 391.000 евра за штети покриени со земјоделското осигурување. Исплатени се 331 штета на фармери за осигурување животни и 6 штети за осигурување посеви и плодови. Инаку Министерството за земјоделство подготвува закон за задолжително осигурување во земјоделството. Целта на законот е воведување ефективен и ефикасен систем на осигурување преку фонд за задолжително осигурување во земјоделството. Интензивно се работеше овие 3 месеци на финализирање на законот од страна на работната група. Лично бев на терен на дел од сесиите за да го докомплетираме овој закон. Законот предвидува задолжително осигурување на земјоделските стопанства и отвара можности за формирање на земјоделски осигурителен пул заедно со сите осигурителни компании и со Агенцијата за супервизија. Јас одржав неколку состаноци со Агенцијата за супервизија во овие неколку месеци со осигурителните компании. Следниот состанок е во понеделник, со што конечно имаме ново законско решение во финална фаза, кое што повторно ќе се најде пред пратениците, кое што ќе предвидува задолжително земјоделско осигурување на земјоделските стопанства.
Минатата година вкупните вложувања во земјоделското осигурување изнесувале 8,9 милиони евра. При тоа биле склучени вкупно 3858 договори за осигурување посеви, плодови и стока. За 2021 година осигурителните компании исплатиле 5,8 милиони евра штети за осигуран добиток, посеви и плодови. Како што знаете, во земјоделската емисија простор одвојуваме за стручните совети кои што за вас земјоделците ги дава Игор Ивановски, магистар по земјоделски науки. Добар ден, почитувани, повторно сме со вас заедно, повторно ја искористувам ова прилика да ве информирам за некои интересни ѓубрива, препарати биолошки. Прво исто така ќе почнам од Falcon Струмица и ќе кажам нешто за Fertiactil GS. Fertiactil GS се карактеризира што тоа што во свој состав или компонента содржи голем број на стимулатори, кои што всушност овие стимулатори почитувани допринесува да кај растенијата се пред се изврши да се стимулира развиток на коренов систем, кореновите жили, потоа целокупниот развој на растенијата, подобро расте развој, а исто така физиолошки процеси кои што ќе доведат подобро формирање на цвет, цветање, заврзување, а потоа нормално и плододавање. Доза на употреба на Fertiactil GS е пола литро само за декар. Значи, доста концентрирано, со стимулатори и само пола литр на декар. Но кога станува збор за напад на коренов систем, развиток на коренов систем, би сакал да искористам оваа прилика да проговорам нешто и за рацинетот, познат нематоцид кој што е од Falcon, веќе долг период се носи. Карактеристично за рацинетот е тоа што ова пред се природен нематоцид се карактеризира со тоа што врши стопирање на раст и развој на сите соеви на нематоди, почвени нематоди, а со тоа спречува да може кореновиот систем нормално да се развива и да не дојде до уништување на кореновиот систем и развитокот на самите растенија. Во колку е нападнато растението, пожелно е 2 до 3 пати во интервали од 15 до 20 дена да се третира рацинет во доза од 1 литар на декар. При тоа со рацинетот задолжително треба да се стави и Fertiactil GS, а со цел, рековме, за да може да се дојде до формирање на нови коренови жили и со тоа да побрза регенерација, односно обновување на целокупниот коренов систем. Но иако секаде нема напад од нематоди, мој совет, моја препорака е да не ризикувате, него напротив, да го употребите рацинетот и секаде превентивно, значи обично 15 до 20 дена после расадување на стално место, кај сите култури, без разлика дали става збор за полјоделски или гренарски култури, затоа што знаеме дека нематодата ги напаѓа сите растенија и доврши нивно уништување. Би сакал да се префрлам сега за Агроглобал, компанија веќе во последните емисии знаете многу добро за оваа компанија и би пред се започнал со Tutaforte, тоа е ѓубриво, а во исто време покрај тоа што представува ѓубриво, представува и еколошко ѓубриво, односно еколошки препарат за еколошка борба против голем број на болести и штетници. Карактеристично за Tutaforte е тоа што во својот состав има голем број на компоненти кои што овозможуваат да создадат неповолна средина за развитокот на инсекти, почнувајќи од лисни вошки, белокрилки и така натаму, преку болести, а исто време содржи и бор, кој што всушност овој бор, особено кај растенијата во цветење, пример пиперот кој што веќе некаде е понапреден и веќе има цветови, заврзани плодови, овозможува да дојде и подобро заврзување на самите плодови, а со тоа овозможува да дојде и до поголема количина на род. Tutaforte исто така може да се комбинира и со некои од другите еколошки ѓубрива или инсектициди, тоа е Copforte,
Карактеристично за ова ѓубриво е тоа што доминатен е бакарот, кој што всушност овој еколошки бакар се карактеризира со тоа што има и бактериоцидно дејство, па при редовна употреба пред се ќе се заштитат растенијата не само од болести, него и од бактериози, причинети од фунги, него и од бактерии, и со тоа, особено кај, да речеме, на пиперот, па и други култури, ќе овозможи да во комбинација со некој од овие еколошки препарати да даде подобра заштита и подобар развиток на самите растенија. И сосема на крај би сакал да проговорам нешто за компанијата Агроуник Македонија. Ќе кажам нешто за енергија наква со микроелементи. Знаете дека има поголем палета од поголем број на различни видови на ѓубрива од типот на енерџен аква, и тоа почнувајќи од енергија аква со микроелементи и така натаму. Еве ќе проговорам нешто за енергија аква со микроелементи, затоа што литарско паткување во својот состав содржи хумусни, фулни киселини, потоа содржи други органски и неоргански киселини, почнувајќи од млечна, силициум и така натаму, аминокиселини содржи, но исто така во својот состав ги содржи потребните микроелементи, односно треси елементи во трагови, како што е железо, манган, цинк, бори и така натаму. Може да се употреби со залевање, доза на употреба е 5 мл во 10 литра вода, или исто така систем капка по капка, или пак може да се употреби фолиарно, најдобро ја би препорачал редовно фолиарно, преку лист, фолиум, и доза на употреба е 5 мл исто така во 10 литра вода, иако на терен подобри резултати дава доза од 7 мл на 10 литра вода. И за крај на денешната емисија, што интересно се случува надвор од Македонија, а поврзано со земјоделското производство.
Почитувани, тоа беше се во ова издание на Агроинфо. Пријатно.